Непостапувањето на полицијата во Струга, која беше нем посматрач на верскиот обред на кој присуствуваа неколку стотици граѓани, е доволна причина првиот човек на полицијата, министерот Наке Чулев, да понесе одговорност, смета техничкиот премиер Оливер Спасовски. Неговата матична партија десетина дена наназад бара одговорност и оставка од министерот Чулев, а премиерот Спасовски е на ставот дека евентуалната оставка е личен и морален чин. А секако дека оставката е и морален чин, ние се наоѓаме во време кое што е ненормално, време кое што не изместува сите нас од обичниот начин на живење и време кое што ќе бара некоја нова нормалност во идниот период. Меѓутоа, непочитувањето на одлуките, неактивирање на полициски службеници, тоа да го казнуваат, да преземаат соодветни мерки, секако дека бара и одговорност. Министерот Чулев засега е без коментар околу барањата за одговорност и негова оставка. Она што е јасно е дека и доколку ја поднесе оставката, нема кој да ја прифати, бидејќи собранието кое го назначи за министер е распуштено, па затоа се збунувачки и барањата од владеачката партија. Владата на вчерашната седница го задолжи МВР да утврди одговорност за настанот во Струга. Владата на денешната 50-та седница го задолжи МВР. Веднаш да го испита случајот со одржувањето на верскиот настан во текот на вчерашниот ден во Струга, како и прославата организирана од МВР по повод обележување на денот на полицијата, кои представуваат сериозно непочитување и прекршување на воведените забрани со одлуките, мерките и препораките донесени од страна на владата, да утврди одговорност и да се преземат соодветни мерки кон одговорните лица и за исто да информираат владата. Вчера јавното обвинителство соопшти дека ќе постапува за верскиот настан одржан во Струга. По одржувањето на Великденската литургија во Бигорскиот манастир и Струшките литии, ИВЗ одлучи да ги отвори џамиите за своите верници. Владата веќе контактирала со представниците на ИВЗ за да се прецизираат мерките за заштита при верските обреди во џамиите. Оттаму велат дека иако има донесена уредба за спречување на собирање, немаат уставно право да се мешаат во одлуките на верските заедници. Разговаравме вчера за подготвување на сет на мерки кои што ќе треба да ги имплементираат. Тие се спремни сите мерки кои што ние ќе ги дадеме во смисла на одржување на доволна дистанца и одредени мерки за лична заштита, верниците да ги почитуваат при носење на при извршување на овие обреди. Од ИВЗ пак соопштија дека се лути на МПЦ поради непочитување на мерките и најавија дека остануваат на одлуката донесена на вонредниот состанок во четвртокот, џамиите да се отворат за верниците на 12 мај. Одлуката ја образложија со подобрување на ситуацијата во државата, намалувањето на бројот на заразени од коронавирус, молба од 13 муфтиства и со верските обреди кои веќе ги направи МПЦ.